Во текот на месец август 2020 година, во четири наврати, полициски службеници од Секторот за внатрешни работи во Струмица извршија контрола на 32 угостителски објекти на подрачјето на општина Струмица и притоа констатирани се седум непостапувања според здравствените прописи за време на епидемија, предвидени во член 206 од Кривичниот законик, два прекршока, присуство на малолетници подоцна од 24 часот и еден прекршок, пуштање гласна музика, предвидени во Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. Секторот за внатрешни работи во Струмица, во соработка со Државниот пазарен инспекторат, во рамките на своите надлежности, во претстојниот период ќе продолжи со превземање интензивни мерки и активности во угостителските објекти на подрачјето, насочени во делот на присуство на малолетници во угостителски објекти после 24 часот, непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, точење алкохолни пијалоци на малолетници, гласната музика и непочитувањето на работното време. За сите сопственици на угостителските објекти, кај кои ќе бидат констатирани прекршоци и кривични дела, Секторот за внатрешни работи Струмица, согласно своите надлежности, ќе изготви соодветни поднесоци, а за правните лица ќе предложи изрекување на соодветни прекршочни и кривични санкции.